А бе, што ова? Јадевме вчера сирени лепци, а само леп. А? И потрошивме парите. Како ми ги потрошиме? Така. И што тука ша да преме? Идеме пак и Михел. Па да се срамиме ли бе? Да. И са сите те моли да одиме? Да. Добре, хајде, хајде ка одим, хајде станувајте, доста беше. Гледаш кој ми ја финансира бандата? Кој? Па гледаш? Јоха? Да. Ќе одам да го убија? Не! Кој? Никола бандата е тој! Кај си бе, Михајло бе! А тоа те не обиде бе! Кај си бе! Кај си? Ајде! Гледаш? Да. Што сакаш да се напиете? Па што може? Вино, не знам за другари го ја пиде. Вино, себе ќе ја донеси. Вино, ајде вино. Знаете паметен човек? Вино, не суфле пијаден. Е, тоа е паметен човек. Ајде. О, ако фа. Земете си. А, ово, ови, купечко ти е? Или право? Право. А, ово, супер. Супер. Како? Зашто сте дојдени? Па зашто? Па ти знаеш зашто дојдени? За пари? Хе, хе, како поводи? За пари? Се разбира. Се разбира, така е. Па чекайте да донесам. Ај, може. Играте паметен човек, а и учен. Но, пари има. Ей, идите, курбо си каже. Ајде, ајде. Одека има 20 златници. Опа! Ако сакаш преброј ги. Не бе, ти верувам, брат, тебе. Но ми на две стани даја 7 златници, шо са? Ба тога ќе немам многу пари, сега поише? Не, ако ајде биш, доста беш. Ајде. Дебре. Ајде, ајде. Ајде се гледа. Ајде. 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 Полно кес. Полно. Саме, ајде го напаме. Пак заборавиле нешто. Кажи, кај се ти ја вам знам, не знам. Каде? Не знам. Каде? Не знам. Кажувај, каде се ти ја вандата, кај те умрам? Не знам. Кажувај, кажувај! Не знам. Кажувај, не знам. Само е бе. Пуштете ме. Само е бе. Пуштете ме. Пуштете ме бе. Разбойнице. Не можам веќе. Не знам. Куча не. Кажува, чиво куча си? Чиво куча си кажа? Кажува бе, чиво куча си? Не знам. Кажува бе. Кажува бе. Не знам. Се влеко е капат и дук серот. И ти се облечи се. Иди кажи им на Никола на бандата дека Михаил е фатен. Стојте! Стојте да се одморим! Уу, пукна! Ајде, ајде по мене! Полека, полека овде е стрни. Тоа не можам. Полека. Полека.
Так, имаме затрошење. Што збориш, бе ти? Така се ти те бам. Епо, лека, со пиштолата. Така си тебе ту те бам. Ај не прајте тука циркузи. Се шалам, бе. Ама добро се ја уплаши, а? Прпа! Некој дојдја! Ме вишта, некој дојдја! Чекайте, чекайте! Никола, ме прати Тодоров! Што сака? Ме речи или да ми ги дадете парите, или ќе го убие Михаил. Што зборува тој бе? Како да ви веруваме, ако ми ги дадеме парите? Како да ви веруваме дека ќе ни го дадете Михаил? Ми го дадеме, Михаил е кај нас! Само ако лажите! Знае, да знае тој Тодоров скапо ќе ми плати. Дупло појака бандија. Кај Михаил? Еве го носи Тодоров. Прво нека дојде овде. Михаил, дај. Прво нека дојде Михаил до пола патот, тогаш ќе ги фрлам парите. Не му ги дај. Доста бе ти. Стой! Стой! Останете! Друг пат ќе ги платиме и ќе ги платиме за ова. Добар си? Да. Дојди, ајде. Седни. Седни. Добар си? Да. Не ги земам парите. Како можеме тако нешто дозволиме? Абе брат, ја треба да идам за гостивар, треба да, да прегледам многу, многу болен човек. Па добро, иди, иди, слободен си. Ајде. Е, само пази да не те видат. Уште толка проблем да не напиш. Ајде, брат. Имаме нешто пријавиме. Кажете. Бандата на Никола краде пари. Како да ви верувам? Е. Ке извршам својата задача. Знам кај се крие. Што е проблем? На Тодоров бандата ве пријави... Откажна е тој? Е. Вратете се три чекори. Давайте при мене. Не сте мрднале. Добро. Ке видиш ти. Ова не е крај. Ништо не е крај, а тој Тодоров скапо ке ми плати. Добро им направивме. Ако нека скапуват за тоа. Ајде одиме да ги посетиме. Ајде.
Dobre, tu si vede ca nu-i ca o bandă ta stă oapsile. Da. Може ли да ги посетим? Зошто? Не е дозволено. Нема минута. Рекот не е крај. Стражо! Зошто не може? Е, подбери. Су тебе постам ке се реши. Хайде, подбери. Подбери, хайде. Подбери, хайде. Подбери, хайде. Подбери, хайде. Само ти скочам от затвор. Ке види той Тодоро. С какво ке ми плати? Ке го убим? Насите ни сгусна тој Тодоро. Имаш право. Аааа, ми текна. Може да не извади лекарот Димитри. И имаш право. Ама кај ќе знам тој кај сме? Па не знам. Може би ќе дознае. Дай Боже да е така. Дай Боже. Ке види тој Тодоро. Ке му платам за се. За сите тие лаги. За сите луѓе што ги излаже. Ова не е крај. Само сакам правдата ти искоче на виделина. Дај ги парите! Немам! Дај ги парите бе! Немам пари! Ти? Жуков! Немам, убивајте, имам деца! Ма што ми ја гајле? Сега ќе ги пријавам. Напред! Што ти е човеку? Сакам да пријавам напад. Што ти се случило? Едни двајца луѓе ме нападна. Како изгледа? Едниот имаше елек и бради има и оружје, а другиот со капа беше. Каде се случило? Додека работев за мојот газда ме нападна. Добро, добро човеко. Ајде, оди сега кај лекарот Димитри. Гледам дека не ти е добро. Ено нам уште еден човек. Ајде да го нападнем. Ајде. Стоп! Крени ги рацете! Даме вам парите. Немам пари, јас сум сирома. Дај ги парите, која ти рекоме! Немам пари. Ти нема да даваш пари. Вика нема пари, а? Кучи една. Ајде да викаме. Пјачка, ќе одам да ги пријам. Напред. Сакам да пријавам напад. Едни двајца ме нападна. Кои беа тие? Како беа облечени? Едниот имаше елек, а другиот капа. Каде се случи ова? Додека бирав таму. Дека работев. И ме нападна. Напред! Добре. Јас сум лекарот Димитри. Сте ги уапсиле Никола и моите другари. Голема грешка сте. Како да ви верувам? Тој ден бевме кај Михаил, тој сам ни ги даде парите, ние не му направивме ништо. Ако сакате, прашајте. Добро, ќе проверам. Оваа работа ми е сумнителна од самиот почеток. Некој дај! Како сте бе, молци? Добро, вие како сте? Извија за вас работителот на добро. Не пуштите? Да. Дојдете со мене во канцеларија. Ајде, ставувајте! Дојдете. Се собраа многу докази дека не сте били мојни. Са, ќе ја освободиме. Вишта?
много. Правда, ты скучно видели? Да. Ну что, Майя, слово нет. А, ну что, мы шли нам туда. Дура. Сигурно только закрыт. Телефатом. Сега сме словата. Ќе му се одмаздиме на Тодоров. Од каде знаеме каде се крие Тодоров? Па ќе го пронајдеме? Е да, има право. Ајде, погледнете. Што се плашиш? Што може да се копати добро? Јавија дека сега ќе помине по оваа патека. И реков дека по оваа патека ќе пройде. Имаше право. Тука ќе го чекаме.
освободит Мосадора. Башка. Знам дека сега цел народ ќе спие мирно. Никој нема да ме нема. Да наздравиме.